Сметете на нас, им порача премиерот Зоран Заев на членките на Европската Унија, кои во штип на централната манифестација го одбележуваат Денот на Европа. Граѓаните на Македонија ја избра Европската Унија, бидејќи, како што рече Заев, веруваат во незините вредности. Новиот циклус преговори за проширување на Европската Унија со земите на Западен Балкан, најавен од председателот на Европската комисија Јункер, е уште еден историски чекор на Европа, кој ќе ја направи Унијата уште поголем економски и политички играч на светската сцена. Оттаму, кога велиме дека Европската Унија е избор на граѓаните на Република Македонија, велиме и дека тоа е избор на економски посилна Европа. Амбасадорот на Европската Унија Самуел Жбогар, кој се обрати на македонски јазик, истакна дека славењето на овој 9 мај, Денот на Европа, е посебен, бидејќи се слави во знакот на пресвртницата, која се случи во Македонија, а која, како што рече, од земја која назадува, стана земја која се движи кон вистинскиот правец. Тоа го потврдува и неодамнешната изјава на председателот Туск, дека вербата на Европската Унија во целиот регион се обнови благодарение на вашите напори за спроведување реформи, за градење едно општество за сите, за градење консензус околу националните прашања, за јакнење односите со соседите и заедно со Европска Унија за справување со предизвикот на миграција. Според штипскиот градоначалник, приклучувањето кон големото европско семејство од МИД стана реалност при добивање на чистата препорака за почеток на преговорите за членство. За нас целта е членство во Европската Унија. Пристигнувањето до таа цел не е трка, туку маратон во кој што општина Штип, сите останати општини и владата на Република Македонија заедно со граѓаните ќе стигнат до целта. Со сечење на лента се отвори паркот на Европската Унија, каде што во текот на целиот ден членките на Европската Унија ќе се промовираат, а граѓаните ќе имаат можност да бидат и дел од низа уметнички и спортски настани.